Филмот „Макраме“ на Надица Петковиќ, кустос советник етнолог, отвора врати за европски награди, истакна денеска директорката на Националната установа Музеј Куманово Марија Живачки. Со документарниот филм, кој ја освои престижната награда Уника, ќе конкурираат на филмски фестивали во европските држави. „Макраме“ беше промовиран на 24 септември годинава пред кумановската публика. Филмот „Три манастирски цркви во Кумановско“ на Валентина Андреиќ, кустос советник, историчар на уметност, ќе биде промовиран на 1 декември годинава во Куманово. На 33-тото издание на Меѓународниот филмски фестивал Камера 300 во Битола, Национална установа Музеј Куманово се здоби со две престижни награди, тоа е за филмот „Макреме“, кој е во сценарио и режија на кустос советник етнолог од Национална установа Музеј Куманово Надица Петковиќ. Инаку филмот „Макраме“ е финансиран од Општина Куманово, а се здоби со награда Уника, тоа е меѓународно признание кое е под покровителство на УНЕСКО. Вториот филм, кој исто така се здоби со голема награда, е филмот „Три манастирски цркви во Кумановско“, во сценарио и режија на кустос советник, историчар на уметност Валентина Андрејќ од Национална установа Музеј Куманово. Филмот се здоби со награда Камера 300, исто така престижна награда на филмскиот фестивал, а инаку е финансиран од Министерство за култура и туризам на Република Македонија и е дел од годишната програма на Национална установа Музеј Куманово. Тематиката која обработува филмот „Макраме“ е културолошка, значи тоа е плетење на конец и ја претставува, нели, традицијата на нашиот крај, а филмот „Три манастирски цркви“ е за манастирите и духовно културно наследство на кумановскиот крај. Ние како Национална установа Музеј Куманово остануваме, нели, и ќе продолжуваме со афирмација на културното богатство на кумановскиот крај. Филмот „Макраме“ отвара врати за европски награди. Ние веќе аплицираме сега прво на филмскиот фестивал во Варна, имаме најава за таму дека ќе го пратиме филмот, за Швајцарија и така натаму, ќе ги разгледаме понудите каде што може да конкурираме.